Одбележани 118 години од дипломирањето на Мустафа Кемал Ататурк на Воената гимназија во Битола. Присуството на претставници на Владата на Република Македонија, министерствата, уставни судии, претставници од Генералштабот, офицери и останати гости од Турција и Македонија, сѐ уште еден доказ за одличното пријателство и соработката меѓу двете земји, истакна во своето обраќање министерот за одбрана на Република Македонија Зоран Јолевски. Како што сите знаете, Република Турција дава силна поддршка на Република Македонија од прогласувањето на независноста и на нејзиниот пат на трансформација во контрибутор кон глобалниот мир и безбедност и прераснување во рамноправен партнер на НАТО. Република Турција во сите меѓународни комуникации го користи уставното име на Република Македонија и е единствена држава која дава забелешка во сите документи на НАТО дека е призната Република Македонија под уставното име. Денес односите меѓу Република Македонија и Република Турција треба да бидат пример како да се соработува и како да се влијае врз соработката во регионот и пошироко. Јолевски посочи дека Македонија и Турција се доказ како историјата може да ги спојува државите и народите. Нашата заедничка историја ни дава бројни светли примери на соработка и пријателство, кои се во изворедна основа за денес да се гради стратегиското партнерство меѓу Република Македонија и Република Турција. Република Турција е земја која прва упати воено аташе во Република Македонија во 1994 година, прва потпиша спогодба за соработка во областа на одбраната, прва прими офицери од Армијата на Република Македонија на школување и прва помогна во опремувањето на Армијата на Република Македонија. Република Турција е меѓу најголемите донатори на опрема за Армијата на Република Македонија. Соработката во областа на одбраната денес најинтензивно се одвива преку воената обука и едукација, разгледување на можности за соработка во областа на наменската индустрија и модернизација на Армијата на Република Македонија, како и во други бројни заеднички активности, како што учество на Република Македонија во мисијата Одлучна поддршка во Афганистан во рамките на турскиот контингент. Свое обраќање имаше и заменик амбасадорот на Турција во Република Македонија Зејнеп Ѓундуз, која исто така посочи дека Турција дава безрезервна поддршка на Република Македонија. Ortak tarihi bir mirası paylaşan Makedonya Cumhuriyeti Република Македонија и Република Турција се две земји кои се сплотени со братски врски и споделуваат заедничко историско минато. Република Македонија, која е пример за мир, стабилност и заеднички соживот на Балканот, посакуваме и во иднина да напредува на секое поле и стане попросперитетна земја. На настанот беше промовирана и публикација под наслов „Турско-македонските односи низ историјата“, која е сместена на повеќе од 600 страници во два тома, на македонски, турски и англиски јазик, а во истата се содржани научни трудови на универзитетски професори од Македонија и Турција.